Шефот на делегацијата на Европската Унија во Македонија Самуел Жбогар денеска беше во посета на општина Тетово како дел од кампањата ЕУ за вас, чија цел е да се подигне свеста, но и да се информира јавноста за поддршката и помошта што ја дава Унијата за земјава, особено во областа на животната средина. Ние како Европска Унија се ангажираме, тоест соработуваме со општините во реализација на многу проекти. И јас се радувам и со нетрпение очекувам соработка со вашата општина. Меѓу поголемите проекти за Тетово кои ги финансира Унијата е изградбата на пречистителна станица за отпадни води, проект кој ќе биде од големо значење за заштита на водените ресурси, но и животната средина. Сакам да ја користам приликата да се заблагодарам на Европската Унија за континуираната поддршка на градот Тетово преку повеќе проекти кои сме ги користиле и ги користиме. Исто така, сакам да подвлечам дека најголемиот проект што во својата историја градот Тетово го има добиено е токму последниот ИПА проект за отпадните води. За проекти од областа на животната средина во рамки на ИПА 1 програмата, Европската Унија досега инвестирала повеќе од 80 милиони евра, додека дополнителни 100 милиони евра се предвидуваат за ИПА 2 програмата.